Неговото срце, за кое британците велат дека е најмоќно во светот на спортско корисните возила, чука во класични четири такта без никаков хибриден додаток. При најавите се веруваше дека тоа ќе биде семејниот V12 агрегат, но тој сепак е германскиот 4-литерски V8 од AMG. Испорачува точно 707 коњски сили, бројка која се најде и во ознаката на моделот. Добиени со преработена електроника и нови турбокомпресори, екстра 157-те коњи сега преку деветстепен менувач ќе го лансираат до 100 километри на час за 3,3 секунди. Максималната брзина што ќе ја постигне е 310 километри на час, што освен најмоќен го прави и најбрз модел во својот сегмент. Останува прашање дали ќе го собори рекордот на Порше Кајен на Нурбургринг, но британците веруваат дека можат и тоа да го сторат. Можеби и заради тоа DBX 707 е опремен со заден диференцијал со електронско ограничување на пролизгувањето и посебен рејс старт режим на работа наменет за силни забрзувања. Освен тоа, ревидиран е трикоморниот систем за воздушно ослонување со подобрена контрола на навалувањето на возилото во остри свиоци и при нагло сопирање. Затоа пак се задолжени карбон керамичките дискови од 420 милиметри напред и 390 назад, кои ги стегаат шест клипни клешти. Скриени се за стандардните 22-инчни тркала, кои по желба може да бидат и од 23 инчи. Визуелните разлики се сведени на подобрената аеродинамика, која напред ги измени браникот и спојлерот, а назад дифузорот. Внатрешноста донесува очекувано ниво на луксуз со внимателно избрани најфини материјали и детали од карбон, бронзени мрежички и темен хром. Сериското производство ќе започне набргу, а со цени ќе биде сместен помеѓу Lamborghini Urus и Bentley Bentayga Speed.